Денеска на три дена пред изборите сме во Битола да ја промовираме советничката листа и носителката на листата Мирјана Мирчевски. Денеска на многобројни средби со битолчани ги изложуваме нашите програмски точки и принципи на кои што се обврзуваат советниците од Единствена Македонија. Ние како Единствена Македонија настапуваме во 33 општини со 33 советнички листи и можам во оваа прилика да кажам дека имаме многу квалитетни листи, бидејќи нашиот така главен надут на овие избори е да настапиме со едни чесни и честити кадри со кои ја бараме довербата на овие локални изборки. Локалната самоуправа не е спорно дека треба да создава услови за подобар живот на граѓаните, меѓутоа ние сме на едно мислење дека тука нема голема филозофија, може општината во секое време да се направи добро место за живеење, потребни се само чесни и честити кадри кои што се наш најголем адут на овие локални избори. Мора општината да ја вратиме на граѓаните, а не општините да бидат испостава на власта за непрофитабилно трошење на буџетските пари. Ние, значи, мора да ја поразиме оваа марионетска влада на овие избори и така да почне нејзиниот конечен пат на оваа ненародна власт која што не ја ужива довербата на народот. Ги повикувам битолчани на 17 октомври да дадат довербата на листите на кандидати на Единствена Македонија кои што се под број 19. Се разбира, битолчани, како и на други места низ Македонија, би се запрашале зошто баш би гласале за Единствена Македонија. Нашиот одговор е многу едноставен. Ја бараме довербата, бидејќи вие, почитувани битолчани, на овие избори носите една од најважните одлуки за вашите животи во наредните 4 години. Затоа овој пат битолчани ги повикувам, гласајте за ваше добро, гласајте за сопствените интереси, гласајте за доброто на Битола, гласајте за доброто на Македонија, гласајте за листите на советници на Единствена Македонија под број 19. Ве повикувам во недела на 17 октомври да гласате за листата на советници на Единствена Македонија. Заокружете го бројот 19.